Имавме промотивен настан на проектот „Светла од минатото“ од Програмата за прегранична соработка со Република Бугарија, каде што партнер на Центарот за развој на Североисточно-планински регион му е Музеот од општина Дупница. Проектот ќе е две години, со вредност негде околу 460.000 евра. Имаме градежни активности, виртуелни тури, дигитализација на културно наследство, 14 активности кои се надеваме за две години успешно ќе ги спроведеме. Ви благодарам. Најпрво сакам да го искажам моето задоволство, вложениот труд повеќе од две години, еве, вродува со плод. Ние во следниот период од две години, како општина и како регион, ќе добиеме збогатување на содржините на локалитетот Бислимска клисура, првенствено со реконструкција на задружниот дом во село Пчиња. Согласно проектот издвоени се 131.000 евра, за да од оваа локација, всушност, со дополнителни средства ја направиме уште поатрактивна за туристите и посетителите. Бислимската клисура има своја автентичност, своја автентична содржина и секако дека може во иднина да се трансформира во една сериозна регионална, па дури и пошироко државна туристичка атракција. Секојдневно работиме на интензитетот. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на вработените во Североисточниот плански регион за ова поддршка на оваа апликација, дополнително на Министерството за локална самоуправа, бидејќи издвојуваат 15% од вкупниот износ во инвестиција, и на крајот секако на Европската унија, бидејќи се работи за прекограничен проект кој што го сработевме заедно со нашата пријателска општина Дупница од соседна Бугарија. Ова е само еден пример од многуте проекти кои што во минатото ги реализиравме на база на партнерска работа со прекогранична соработка и со Република Бугарија, но и со Република Србија, и верувам дека овој позитивен тренд ќе продолжи и понатаму. Бислимската клисура за многу граѓани на нашата држава не е многу позната, но е вистински бисер, неоткриен бисер кој што може да претставува навистина туристичка атракција и да привлекува многу посетители во регионот, како од нашата држава, така и од соседството, и од Република Бугарија, се разбира. Преку ИПА програмата, морам да кажам дека многу успешно, 100% од проектите од ИПА програмата со Република Бугарија се реализирани. Немаме никакви политички пречки, иако имаме политички проблеми во односите со Република Бугарија, меѓутоа ова е начин како во соработката со средства од Европската унија, со помош преку програмата за прекогранична соработка, можеме да ги изближуваме луѓето, да ги изближуваме културите, да фактички придонесуваме заеднички за развој на двете земји и особено на овие региони прекогранични во Република Бугарија и во Република Северна Македонија. Ви благодарам.